Зорко Ангелевски. Роден 1945 година во село Зовиќ, Мариово, битолскиот дел, иначе од Скопје до таму е 230 километра далеку. Овците позалежаа и гунчето го ставив на оградата. И иде еден камион. Камионот доаѓа, застанува на раскрсницата, шоферот излегува тамо, врши нужда, и јас оставив гунчето и стапот, на стапот наврено гунчето и се качив на камионот без да ме виде шоферот. На трупците легнав. И од тамо до Битола едно 50 километра вози, ама шоферот не знае дека има човек горе. И кога стигнаме некаде во Битола и гледам некои згради високи, кои прв пат ги гледам, за мене е нешто надвор од човештвото. Не ми е јасно. Гужва, полиција, вамо, тамо, и стигнавме, сега го знам, ама сега се вика Дулието, а тогаш не знам. Стигнаме на раскрсница, ме запре сообраќаец, полицаец ме запре и нешто зборува со шоферот, шоферот излезе и почна да се кара нешто. И јас одозгора кога станав, патот само пепел, и не може никој да ме познае од пепел одозгора, а се држам на трупците со двете раце. 50 километра. И слегов долу, ме слегоа долу, и шоферот ми вика: „Абе, вика, копиле, кај се качи ти? Од кај се качи?“ Викам: „Од Цреподата нива.“ „А кај одиш?“ „Па не знам, до Скопје ќе одам.“ А овој полицаецот вика: „Ти знаеш дека тоа е казниво? Дека не смееш вака да се качиш. Ти, вика, сега казна треба да платиш шоферот што те качи.“ Но он не знае, вика, дека се качи. Јас овците ги стави, се качи. Распраша каде, шо, кај ќе одиш? Јас не знаев кај да одам, мислев да одам кај вујко ми во Битола, ама ги излагав нив, ќе одам за Скопје. Вујко ми во Скопје живее. А не е така, вујко ми живее во Битола. И кај ќе одиш? На возот. Добро, ајде, ме оставија тука, ми бараше тој шоферот пари, немав пари да му дадам, ми удри една клоца и си останав на раскрсницата. На раскрсницата не знам ништо, никого, ништо. Прашав еден, му викам: „Абе, каде е возот, кај стое?“ „Е, рече, ти ми кажува, тој пат, по тој пат право оди.“ И стигнав до една жолта куќа. На таа жолтата куќа сето полицајци. И прашам еден полицаец, му викам: „Чичко полицаец, возот за Скопје кај стое?“ И овие тројца беа, а еден имаше со црвена капа. И почнаа да се смеат на глас. „Абе, вика, ние не сме полицајци, бе.“ „Е, па не, како не, види со какви капи сте, со униформа.“ „Абе, ние сме железничари, бе.“ А јас не знаев дека и железничарите имале униформа. И викам сега, кој автобус оде за Скопје, сакам да одам за Скопје. Еве, вика, овие сите четири одат за Скопје. Е, па во кој да се качам? Во кој сакаш. И отидов јас, се качив во тие автобусите. А тие биле вагони закачени четири еден за друг, а јас мислев автобуси. Се качив во еден и така изморен, папсан, сум заспал. И едно време некој ме клоца, се разбудив и ми вика: „Карта дај.“ Не знаев јас дека треба карта да се извади. И немав пари да платам, се разбудив, ме скорна и ме симна од возот. Од автобусот по мене, а тоа било бус, шинобус. Ме симна во едно пусто место, некаде, кога прашав каде сме, и рекоа сум бил во Браилово. Браилово, станица после Прилеп. Нема ништо, само еден по мене полицаец со црвена капа. Дојде тој, ме праша шо се случи, му кажав све, му раскажав дека немам пари, во, нова. Ме симна, е, сега шо ќе правиш, вика, воз нема, дури утре. И тука нема што да купиш, и јадење нема. Викам, имам во торбата од овците што ми остана леб малце. Ќе седам до утре. Ама пари, викам, нема, како ќе извадам карти, викам, кај ќе извадам? Не бе, рече, ајде, ќе видиме. И се смрачува веќе, заоѓа сонцето. И овој со црвената капа дојде кај мене, тамо седев на сонце, јас надвор, дојде и ми вика: „Момче, ајде да ти предложам јас, сега ќе стигне теретниот воз и да те качам јас со теретниот воз, ако сака да те земе машинистерот, да одиш до Скопје. Тој нема да ти бара пари.“ „Добро,“ ви викам, „ако треба нешто ќе му работам.“ Стигна теретниот воз, долг, многу долг, 100 метра може беше. Секакви вагони. И стигна тој тука, слегоа, зборуваа малце со тој, ме качија во таа локомотивата која испушташе чад, цело небо го правеше чад, црна локомотива. Се качив натре, тој едниот вози, а другиот ќумур тура во печка. И му викам јас: „Мајсторе, да ти помогнам, бе.“ „Ајде, помогни.“ И така од Браилово до Скопје јас цело време турав ќумур во печката на машината. Многу ме засака и ме симнаа во Скопје, ми кажаа кај да се симнам, и ми дадоа и пари за да ручам. Пътешествието до тука, да го скратам, после од таму не знаев кај да одам, затоа што немам никој во Скопје. Тоа беше 62-ра година во август месец. Но меѓувреме, некои ме видоа тука на клупата кај седев, селско дете со опинци, со шајачни панталони, кошула волнена шајачна и торбиче селско, само стапот го оставив. Седеа тука некои, зборуваа, ама не ги разбирав. Почнаа да ме зборуваат, не ги разбирав. Тие зборуваа на ѓевѓелиски. И ме праша: „Кај одиш?“ Му кажав сѐ дека што се случи, дека немам кај да одам. И од тие едниот ми вели: „Сакаш ли да дојдеш со мене?“ „Каде да дојдам?“ „Во Богданци.“ „Е, што ќе правам?“ „Ќе работиш, бе?“ Ами, ама одвај се разбиравме, тие неќеа да зборуваат или не знам како, не знаеа баш македонски. И така се издоговоривме, ме качија на возот, ми извадија карта, сабајле ноќта тргнавме со некој воз, многу убав, многу убав. Со по пет души во кабина. Седнавме, заспав и кога се разбудив, веќе сонцето грееше, сме стигнале во Ѓевѓелија. Тројца. А тие кои ги прашав каде биле, биле во Смедеревска Паланка да продаваат зелка. Така стигнав во Ѓевѓелија. Од Ѓевѓелија сега ми вика: „Ќе одиме за Богданци 8 километра.“ Викам: „Ајде.“ И јас се спремам пешки. „Не бе,“ рече, „пешки, ќе одиме со магарешка количка.“ И дојде еден со магарешка количка, не качи тројцата, они торби имаа, јас немав, само имав селско торбе. И се качивме 8 километра со магарето, со количката, стигнавме и кога стигнав, тој од фамилијата Кацарски, Богданци, ми даде одма по ручокта, ми даде да работиме кај него на нивата и така кај него неколку месеца работев. Се додека се снајдам, па потоа ме запосли во земјоделската задруга Изворски Богданци и така останав во Богданци и оттаму почнува моето школување од средно градинарско училиште во Богданци. Понатаму приказната е малце поинаква.